Со поставување на цевки во должина од 400 метри во населбата Железничка во Гостивар, започна поврзувањето на канализационата мрежа од овој дел на градот со главниот колектор. И тоа беше едно од барањето на жителите на населбата Хекоруда, да се гради фекална канализација. Многу години, со децении има чекано овие граѓани за да се гради. Ние успеевме да најдеме заеднички јазик и со сопствениците на нивите и сега е при крај изградбата на фекална канализација. Има една дистанца до 400 метри, ќе кошта милион и 300 денари. Ако е потребно, ние сме као општина спремни да финансираме и повише финансиски средства за нашите граѓани во оваа населба, еднаш за секогаш да ја поминат оваа проблематика со фекалните води. Љуман Бавчари е првиот доселеник на ова место и, како што вели, за канализација чекале цели 40 години. I mi smo svi zajedno se skupili da dođemo da rešimo ovo problem. I svi, i mi, i Makedonci, i svi. Pa evo, zoti kryetar ovo je napravio, ne znam što, mi smo čekali 40 godina tu na ovo. A сега smo mi svi zadovoljni na njega. На оваа канализациона мрежа ќе се приклучат околу 600 домаќинства. Инвестицијата е на општина Гостивар, за што се одвоени 1 милион и 300 илјади денари.